Вова, динамично секојдневие во кое живееме, покрај одржувањето на физичкото здравје, особено е важно да го одржуваме и менталното здравје. Нашиот гостин денеска вели дека трчањето и читањето книги се одличен начин како да се грижиме за себе. Во неговата најнова книга, насловена «Трчам за тебе», пишува за неговата најголема страст за трчањето и се надева дека ќе ве потикне на здрав начин на живот, а веќе тоа го прави изминатиот период, потикнувајќи една армија на луѓе кои што неуморно го следат во неговиот подвиг. Добро утро, Кука Најановски. Добро утро, ви благодарам на поканата и навистина ви е прекрасно ова ново студио, прв пат сум гостин тука. Благодариме, во ново рувао ве поканивме. Кажав дека имате една армија на луѓе, тие се со вашата пасија кон трчањето, иако вие по вокација сте машински инженер. Не знам како го избравте трчањето да стане вашиот животен стил, но веќе и професија. Така, па не знам како избрав да студирам машински, меѓутоа тоа веќе минато. Целиот живот сум спортист. Ете, од секогаш сум спортувал, се и се што, најразлични спортови. И сосема случајно дојде трчањето во мојот живот, неочекувано, од 2008 година, е токму 16 години. Баш овие денови правам 16 години како започнав да трчам наменски. Кога слушнав реклама на радио за Скопскиот маратон, решив ај да пробам да истрчам полумаратон и така, случајно, непланирано, ми стана нова голема љубов. Се заљубив во трчањето, почнав да трчам и како што непланирано почнав да трчам, така исто и непланирано испадна и ова со книгите. Целото ваше искуство сакавте да го преточите на во веќе втора книга, втора така, пошто поедноставно е веројатно страниците повеќе влегуваат во меморија. Така, не знам, после трчањето нели се чувствуваме многу убаво, расположени, среќни, полни со енергија и тој наплив на емоции, на како што кажав, убава енергија после трчањето, почнав да го преточувам во кратки раскази, значи сказни текстови, инспирирани и мотивирани од она што ми се случува на тренинзите, на она што се случува додека трчаме, додека сме учесници на некоја трка, која се дружиме со луѓето околу нас. И на тој начин, малку по малку, ете, испадна првата книга. И кога трчањето ме учи пред 4 години, луѓето беа задоволни од книгата. И ете, сака и некое продолжение. И бидејќи одзивот беше позитивен, реков оке, чиме така, да напишеме и втора книга. И се сеќавам на таа 2020-та, кога ни гостувавте на истово место, визуелно малку поинако изгледаше, изборувавме за трчањето ме учи и кога ве прашав што е целта Кукан, рековте, сакам да мотивирам што повеќе луѓе да облечат патики и да тргнат со мене на кејка. И колку мина ви успеа? Баш така. Кај многу мина, бидејќи ова е 12-та година јас како и работам како тренер, инструктор, промотор за трчање, ширам мисијата на здрав и активен начин на живот, пред се преку трчањето и спортот исто така. Значи, доказ за тоа е дека ете, луѓето кои што ја прочитаа првата книга, многу мина од нив ми се јавиле, ми кажале убави зборови и тоа е се супер. Меѓутоа, она што е уште поубаво и што ме прашавте, тие веќе дошле на тренинзите, некои од нив биле мотивирани од книгата, рекле и супер ми е книгава, ми се допадна, почнав да трчам, почнав да внимавам нисхрана, намалив килограми, сега сакам и нешто повеќе, па ете, се дел и од нашиот клуб за трчање, така што дефинитивно тоа е и поентата и на книгата и на целата оваа моја мисија, да кажам, со трчањето и спортот. Споменав дека создадовте армија на луѓе кои што веќе ја живеат вашата пасија кон трчањето и начин на живот. Колкумина се со поинаква професија и веќе благодарение на вас го променија начинот на живот. Имате и такви приказни? Апсолутно. Па, да кажам, и 90% се такви рекреативци. Луѓе кои што се најразлични професии, да не ги именуваме, луѓе како вас. Со вас не успеав да ве мотивирам. Што, се надевам дека еве сега со втората книга може би ќе биде поинаку. Така што навистина тоа се луѓе што имаат секојдневна работа, што секојдневни обврски, дали некои се помали, значи се студенти или пак се во средно училиште, значи најнормално буквално секој може да трча само да посака. Така што од сите профили се присутни
а имаме и детска атлетика, така што и нели родителите кога ќе почнат да трчат, ќе бидат мотивирани од тој, ќе сакаат таа своја убава енергија да ја пренесат и на децата. Друго е кога родителот и спортува и го носи детето на спорт, бидејќи на тој начин покажува и со личен пример. Сакам малку да се задржиме на таа убава енергија која што ја споменавте, бидејќи порано секоја физичка активност беше синоним за добар физички изглед, подготовка за летото, симнување килограми и слично. Денешниот брз тек на живење не учи дека треба да ја применуваме токму поради одржувањето на менталната хигиена. Баш така. Еве јас ќе ви кажам, кажу што кажав, 16 години како трчам. Како што почнав да трчам, значи моето ниво, она како се чувствувам, еве сега за психичкиот момент да зборувам, менталната енергија ми е секогаш на високо ниво. Тоа е бенефит што го добив, искрено не знаев дека кога ќе почнам да трчам ќе се случи на толку високо ниво. Ете, јас сум спортувал и различни спортови, значи во минатото сум играл кошарка, фудбал, сум одел во теретана, сум возел велосипед, меѓутоа она што трчањето го постигна дефинитивно едно високо ниво на енергија, високо ниво на убаво да се чувствувам, постојано да бидам стабилен психички и тоа навистина ми помага во целокупниот живот. Така што, ете, мој совет до сите е дека ако може би физичкиот аспект не е она што ќе ги привлече, нека пробаат заради ова друго, ќе видат дека дефинитивно преку трчањето добиваме целосно ускладено психофизичко здравје. Кога мора нешто да ве прашам, со оглед на тоа дека забележав викендот, кејот беше препал. И тука имаме голем број на рекреативци, веќе стана и кај нас модерно да се спортува пред лето. Ке ги спомна, па ме инспирираше за прашањето, но може да забележам дека голем број од граѓаните кои што трча имаат вишок на килограми. Колку е безбедно да се трча во прва рака веднаш, на кои работи треба најмногу да внимаваме, ги занемаруваме тие кога зборуваме дека треба да се подготвиме за летото, под наводници се подготвуваме, а треба, нагласувате неколку пати, да се грижиме за своето здравје. И дали било која повреда, која што имаме низ годините, дали е тоа повреда на врат, на рака, на рамо, може да не спречи во тоа дека сакаме рекреативно. Значи за рекреативци зборуваме. Рекреативно да спортуваме, да трчаме. Епа, најчест проблем, ако можам да кажам, е дека луѓето сакаат резултати преку ноќи. Добро, и, тоа... Да. И овој тип на луѓе за кои што сега зборуваме рекреативци, голем дел од нив, веројатноста дека имале некоја спортска активност во минатото е голема и веројатноста дека биле успешни во таа физичка активност исто така е голема. И она што е опасно да кажам е дека тие може би уште се сомислите во минатото, меѓутоа телото сега не се одвесува на тие години и затоа треба да бидат внимателни пред се да отидат ете на доктор да се прегледаат, да видат дали нивното тело дозволува физичка активност и ако е тоа така, тогаш може да започнат, меѓутоа чекор по чекор, малку по малку. Затоа и најдобро да дојдат ете кај лица кои што го прават тоа, е слободно може да дојдат во нашиот клуб за трчање. Значи да ни се придружат и да ги насочиме како правилно и без повреди да успеат да почнат конкретно да трчаат или да вежбаат и тоа да им стане начин на живот. А сите оние повреди што ги спомнавте од минатото што некој ги имал, се разбира ќе се направи тренинг програма да може да биде адаптирана на соодветната ситуација на човекот што сака да спортува и на тој начин преку силна воља, преку упорност, дисциплина и неоткажување да си дојде. Најважното. Најважното, апсолутно. Тоа што нам не недостасува. Ете ја причината. Тоа ете... малку што недостасува. Да. И сега предпоставувам, ќе ни кажете вие, од рекреативно до професионално трчање има, предпоставувам, голема разлика. И сега вие, ако појдам од првото прашање на Јована, како машински инженер, кој што ја почнува приказнава, па стигнува до маратони и постигнува успеси, на колку мина од онаа група која што ја издискутиравме, на кој што им го променивте животот и ги ставивте во вашата приказна, успеавте лекари, правници, економисти да ги ставите на патеката каде што ќе се постигнуваат успеси на маратони? Да, па на многумина. Како што кажав, е, ова е 12-та година, како јас го работам и го живеам трчањето, како ете, имам и свој атлетски клуб, АКК, се вика. Значи, буквално, како што кажавте, лекари, правници, доктори, не знам, политичари, странски амбасадори,
економисти, јазичари, значи буквално сите инженери. Станаа маратонци. Да. Тоа може да го кажат бројките и фактите. Тоа се непобитни докази, да кажеме, кои што низ годините се случили и се случуваат. Многумина од нив буквално им е тоа начин на живот. Така функционираат, се пресрекни бидејќи трчањето. Го запознале трчањето, ете, може би преку мене или може би не. И тоа сум влијал на директен или индиректен начин. Ете, да имаат поздрав и посреќен живот и дефинитивно сите тие луѓе се поисполнети, посреќни, попозитивни луѓе. Така што, ете, порака до секој да дојде и да ни се придружи или барем да проба. Ако вие сте инспирација на многумина, што за вас е инспирација? Па, за мене инспирација може би се оние луѓе кои што, еве, сега да речем имаат 70-80 години и ги гледам на кеот како се активни, како се фит. Ги гледав викендот со вистина со стапчиња во раце и брзо одење, но забележуваш дека е во години човекот и воодушевуваат. Токму тоа и мојата животна инспирација и мотивација, тоа сум го кажал секогаш, како што сум спортувал, да кажеме, во основно, така во средно, така на факултет, така како сум почнал да работам, така во секоја животна фаза да спортуваме, затоа што тоа го правиме за нас. Тоа не прави посрекни и поздрави. Да живееме с таа девиза. Имам една пријателка која што практикува трчање секојдневно и во еден неврзан разговор велам, зошто? Никој не те тера. Што е тоа што те тера ова да го правиш? Кога трчам, имам чувство дека душата ми се дели од телото. Толку ми е тешко, но доаѓањето дома, туширањето и половина час подоцна е нешто што на вистина не можам да го опишам. Веројатно нов човек. Има една смешна дефиниција за трчањето, тоа е да патиш, а да ти е убаво. Да. Значи точно. Да, апсолутно е точно. Добро, споменавме неколку пати како беше викендот. Благодариме за гостувањето. Споменавме викендот како беше на кеот на Вардар. Како е, еве, наутро, во речиси 9:30, во текот на работната недела, дали се спортува, дали така се започнува денот? Како се договоривме? Ке ја пратиме Симона таму каде што е кухан секој дневно, да видиме што го влече на кеј. Ајде да видиме. Симона, добро утро. Добар ден, девојки. Поздрав и до гостинот во студио. Ние се наоѓаме на кејот на Вардар и би рекла дека ретки се оние кои што имаат можност да се рекреираат од сабајле или да спортуваат во работните денови. Да, викендот овде беше навистина со прилична раздвиженост, спортисти, оние кои што пешачат, велосипедисти исто така, и луѓето кои што сакаат да трчаат и спортуваат. Меѓутоа, понеделничкото утро изгледа малку поинако. Има рекреативци кои што јутро пронашле време во сите обврски да го започнат денот на здрав начин и со здрави навики. Меѓутоа, ќе кажам дека е прилично релаксирано и мирно и дека поголемиот дел од фреквенцијата на луѓето се или со велосипеди, или со електрични тротинети, кои што го користат кеј за да избегнат градската гужва за да стигнат до своите работни места. На оваа локација сме некои 20-тина 30 минути, навистина ќе кажам дека е дефинитивно кејот на Вардар локација која што треба да се користи за во утринските часови и така да започне денот, затоа што не се слуша сообраќајната бучава, не се слушаат дофрлувања од нервозни шофери или можеби пешаци, така што е навистина мирно и убаво за утрото да ни почне без таа секојдневна нервоза и тие брзања на кои што сме навикнати. Ќе приметив дека повеќето од оние кои што рекреативно пешачат утрово се пензионери и така го користат утрото, на тој начин го започнуваат денивниот ден, што е навистина еден убав момент. Секако дека имаше и од оние похрабри кои што се одлучиле понеделничкото утро и работната недела да ја започнат со трчање на кеј, меѓутоа се во помал број, но од искуството и она што нели сме сведоци со години наназад, пролета и летото, за граѓаните
тука во Скопје за трчање на кеј се резервирани нешто по 17 часот, односно откако ќе завршат работните обврски и навистина по план не има многу поголем метеж на спортисти и рекреативци кои што доаѓаат токму на кејот на Вардар за да спортуваат. Сега е тој период предпоставуван затоа што сме многу блиску до лето, па оние кои што биле помалку одговорни во текот на зимата, сега некако се будат од зимскиот сон и се фаќаат за некаква физичка активност. Па ете, освен теретана и затворени простори, ова е навистина едно одлично решение за сите оние можеби кои што немаат некои алергиски реакции и проблеми. Кејот е првата опција затоа што пред се се спортува, потоа сме и на воздух и на отворено и целата атмосфера е навистина убава и освежувачка. Ова се информациите што ги носам од кеј. Јас немам време да истрчам ни малку денеска, меѓутоа ете, можеби попладне ќе искористам таа навика која што си ја негуваат голем дел од Скопје, ни пак ќе дојдам тука, но не ветувам. Кај ти даваме простор тебе да удишка Симона во пеци на ноза, подготвена за 3 до 4 минути. Исто како нас. Вклучување. Сакам да прашам дали благодарам, Симона. Да, го задржавме кукан, дали трчањето по две деца во попладневните часови исто како да сум да истрчала на кеј или не? Не, Јована. Не. Не. Значи ништо. Значи ништо, меѓутоа посебно треба да си мој тренинг за засебно, да, да се пошегуваме малку. Спомена Симона, а и видовме заднеа и велосипедисти и електрични тротинети и граѓани кои трчаат. Кој има предност за викенд? Навистина е прекрасен кејот на Вардар, но страшно голем метеж и понекогаш е навистина и ризично, ако сме искрени. Да. Прво апел да сите што се дел од кејот, па и не само дел од кејот, дел од сообраќајот, пошто и тоа е своевиден сообраќај, да бидат малку порелаксирани, поопуштени. Тоа ќе им го направи трчањето ако истрчаат, нели? Секогаш ќе бидат. Сакам да кажам, луѓето се многу нешто се во брзање, нервозни, и немаат толеранција едни со други, ако да речеме, ете, некој вози велосипед, па некој трча, па ова е моја патека, ова е твоја патека. Ако идеме по правило, како треба да биде, точно ако има патека за велосипедисти и изричито е за велосипедисти, тогаш така и треба да биде. Меѓутоа, ова е пред се рекреативна патека, значи тука поминуваат сите. Тука има луѓе што трчаат, ако веќе трчаат на тој дел, треба да бидат и тие повнимателни да трчаат од нивната десна страна, нели, да не заземаат простор на средина, да кажеме. А тие па што возат велосипед или електричен тротинет или ролери, не треба да идат, нели, 200 на саат, што би рекле, треба да бидат и внимателни ако сакаат да возат толку брзо. Има други места кај што може да го прават тоа, или нека станат рано наутро кога нема никој, или нека дојдат доцна навечер. Меѓутоа секогаш треба да имаат обзир кон тоа. А се надевам дека како што полека, но сигурно, ете, напредуваме во сите сегменти во животот, ете, во Македонија, дека еден убав сончев ден и нашиот кеј ќе добие и посебна патека со тартан, кај што ќе може да се трча, посебна патека средена и уредена, кај што ќе биде трева и земја, а не вака оставена од секојаш, на... не е ништо инвестирано, не е обновена тревата или слично, така што да, така на тој начин, кога ќе доеме до тоа ниво, ќе биде супер за сите. А до тогаш, да бидеме сите малку потолерантни.